Нашиот став е јасен. Дека изборниот модел во Македонија мора да се смени ако сакаме да го демократизираме повеќе нашето општество преку парламентот. Ако носиме одлука сами како СДСМ, ние имаме право да бидеме себични и да кажеме не бе зошто од нашиот колач да дадеме на малите партии. Но на крајот на денот и СДСМ губи, но најважното е и Македонија губи. Затоа соопшивме став кој што е донесен како одлука на СДСМ дека Македонија треба да се промени во овој модел од 6 изборни единици плюс една сега за диаспората 7 во една изборна единица. Така, на тој начин помалите политички партии ќе добијат повеќе шанса да учествуваат самостојно, да учествуваат дружини во коалиција, имаат целосно право да носат одлука, но ние сме денеска само опозиција. Во преговорите сите други три партии го одбија предлогот, кои што се вклучени таму. И затоа испорачавме ветување дека со промена на власта, ако СДСМ добие шанса, ќе се избори да се промени изборниот модел од 6 изборни единици во една изборна единица. Се надевам дека ако процесот го даде тоа како можност, ние ќе го реафирмираме и повториме овој став, заради тоа што мислиме дека во овој период на самостојноста на Македонија барем, на граѓаните ме преку глава од мокни политички фигури, кои што произлегуваат од мокни, силни политички партии. Јас ја сакам, мојата партија што ја водам, да биде најсилна на свет. Но истовремено мислам дека на Македонија и треба многу повеќе демократија, многу повеќе дебата, многу повеќе позитивен критицизам внатре, за да може да добиеме повеќе квалитет. Да не гласа администрацијата, не се согласувам, заради тоа што не е уставно. Не може да го ограничиме правото на глас. Секако зборуваме со полна уста за демократија, за демократски права. Јас се разбирам филозофијата, кој ќе вработат во јавната администрација, ако при тоа не мора да им возврати согласно. Но, секако тоа има мал милион други особини и вредности, како што е нештото кое што значи не смееме да помислиме на таква работа. Народно движење на Македонија соопши исто така како можност да учествуваат во изборниот процес. Секако тоа е убавината на различноста. Јас не верувам со тие аргументи за кои што зборувам, дека не треба да се учествува. Во моментот е себично да се учествува на избори. И тоа право имам да го кажам. Зошто себично? Заради тоа што мислам дека се сака да се лови во матна. Оти, СДСМ ако оди сега на избори, ќе победи. И кој ќе победи? Што? На какви избори? На нерегуларни? На неферни? На недемократски? Па нели постоиме заради граѓаните? Или постоиме заради државата? Така да, ако стоиме дека условите за избори мора да бидат исполнети, тие мора да бидат исполнети. И при тоа условите се минимум 3 од сите услови кои што беа дефинирани во извештајот на Прибе. Каде што, ќе одговорам на почитуваниот новинар Кока, каде што состојбата за медиумите е издвоена од сите тие услови како минимум приоритетни услови од скупно 3-те. Реформи на тајните служби, реформи на судството, реформи на антикорупцијска комисија, реформите на јавниот правобранител и многу други реформи кои што постојат таму, се оставени како второстепени по временски редослед, не по важност, по временски редослед, наспроти реформите во медиумите, прочитувањето на избирачкиот список и разграничување на партијата од државата како итни и приоритетни кои што имаат директен импакт и врз самите избори. Што може да очекуваме од представникот кој што Германското министерство за надворешни работи го делегираше да дојде и да го помогне целиот овој процес? Јас немам информации кој е мандатот на овој човек, по која иницијатива доаѓа, како доаѓа или слично, но едно знам од искуството политичко, а тоа е дека Европската Унија има донесено многу документи за Македонија. Едниот е извештајот, второ е извештајот од Прибе. Urgent reforms, priorities, кои што се исто така дадени, морат да бидат на еден начин и контролирани или соопштувани пред меѓународната јавност, а и пред домашната јавност. Предпоставувам дека неговиот мандат ќе биде врзан со Прибе извештајот, со пржино договорот, со условите кои што ги постигнавме, да дава свои коментари. Тој не може да донесе одлука во име и за сметка на граѓаните на Македонија. Тој може да биде пријателски настроен, добредојден овде и да даде свој коментар за одредени актуелни случувања во државата или за одредени
изпълнувани или неизпълнувани на реформите. Во моментот на Македонија треба секако вид на здружување и секако опозицијата испрека секогаш порака на соработка. Тоа не значи дека треба да биде таа коалициона, само изборна или било што. Здружувањето на Македонија и треба заради тоа што, ако тврдиме дека треба овој режим да падне, треба да си ставиме предрасудите на страна, да ги тргнеме на страна и да застанеме заедно и да овој режим конечно заврши. Јас се надевам дека и албанската опозиција во иднина ќе направи похрабри чекори кон своје обединување. И кога ќе се појават следниот пат, се надевам дека ќе носат и македонско знаме пред себе заради тоа што се граѓани на Македонија. Второ, како криминалците ќе ги доведеме до правдата, некој од колегите овде рече, со лисици. Со лисици на раците. Како во целиот свет тоа што се прави. Законот мора да важи подеднакво за сите. Само тогаш има шанса ова наша Македонија. Ако тоа директно или индиректно го премолчиме, го замижиме, џабе ни е се. Џабе ни е се. Јас сум човекот кој што споделува со многу други граѓани од Македонија едно исто искуство. За жал некои по-горчливо од мене во моментот се председатели на партии, а се во притвори или во затвори. Таков е еден од членовите на Президиумот на Левица, но таков е Любе Бошковски, кој што тоа го гледаме целиот овој период, до последен ден се изживљаваат со човекот. Но јас од судовите трчев на преговори. Јас бев на преговори кога криев деца по ридовите планините во Македонија. Тоа е малиот Верушевски. Кога луѓето ми беа во затвори директно заради тоа што се охрабриле, да го дадат тоа што е сериозен ресурс да се помогне на Македонија. Трчев на преговори. Што се плашат се од судови, нека додат и нека докажат својата невиност. Така да, законот мора да важи подеднакво за сите и оваа аболиција мора да се укине. Не само што е незаконска, не само што е неуставна, е срам за Македонија. И поради тоа уште повеќе треба да има причини за брзо укинување на аболицијата. Тие беа прашањата, Џабир. Ако има друго, останувам пак на располагање. Заради тоа што сме една од партиите кои што учествува во пржино договорот, ќе кажам дека ние нема да учествуваме во датум за ден на дрвото. Ние ќе учествуваме во тоа што веруваме и така ќе договориме и се бориме за условен датум, заради тоа што ако нема датум 2018, а притоа ако нема датум и ВМРО-ДПМ не иду и сами ќе владеат и ќе се вратат сами. Малку е полесно така да се каже од страна, отколку да се оди таму и да се разговара со три владеачки партии и да се биде една само единствена опозициона партија со сите аргументи, но многу е важно да се образлагат секој пат транспарентно принципите. Диаспората треба да гласа. Тие трошат пари. Повеќе од 1 милијарда долари годишно пуштат во Македонија. Тие имат свои имоти овде. Тие се водат грижа за своите имоти. Тие имат свои деца овде, свои родители овде. И секако не живеат како нас овде, и секој ден не ја терат ова мачнотија како сите, но го имат правото, а уставот вика гласот мора да вреди подеднакво. И тоа веќе постигнато со изборниот законник. Во моментот имаме состојба, ако на 5 јуни има избори, диаспората за жал нема да гласа. За жал, зошто? Заради тоа што има пријавено помалку од 6300, колку што беше просекот од последните изборни во изборните единици во Македонија. По закон нема пријавено толку гласачи и не може да се организира гласање диаспората. Тоа го кажувам не заради тоа што јас сум радосен на диаспората, не глас. Диаспората треба да глас. Ово кажам заради тоа што тоа е само уште една причина повеќе зашто треба се одложат изборите. И диаспората го испрати својот дел од пораката. Избори на 5 јуни не треба да има. Те што се пријавиле се натерани од ВМРО-ДПМН да се пријават за да покажат нешто, еве, не успеали и таму. Вториот дел во делот на реформите на судството, според мене, најважната реформа во Македонија што треба се случи е реформата на судството. Ако извршната власт не се плаши од судството, што да се плаши? Судството мора да биде независно. Како? По нашиот дел на програмата, тоа е замислено на следниот начин. Независност финансиска комплетна. Повеќе од политичари и извршни влади да не зависи финансиски комплетно. Целосен реизбор во судството. Со право секој да биде кандидат и да биде реизбран. Одговорност на судијата за своите одлуки. Мора и тие да одговарат за своите одлуки. Како ќе објаснат притвори кои што се потврдиле
сите овие години дека не требало да бидат дадени. И никому ништо. Правото мора да владе еднакво за сите. Законот мора да владе еднакво за сите. Притоа, транспарентен начин на избор. Судскиот совет мора да биде растеретен од политички предрасуди. Министер е политичар. Што бара судски совет? Што да делува, да влијае? Што барат представници по сите основи во совет на обвинители? Или како тоа јавниот обвинител да биде избран на таен состанок, па дури нема ни органи и тела, на некоја политичка партија. Поединци ги стават. Јавниот обвинител ќе биде избран од опозицијата да ја контролира прво власта. От и власта има допир до народните пари. Најповеќе. Да, и сите други граѓани во Македонија. Но да биде директен коректив. Сите овие check and balances, антикорупцијска комисија, јавен правобранител, завод за ревизија, треба да ја водат граѓаните. Не политичките партии, граѓанските организации. От и от тоа зависи на зависноста на судството. Дали отвараат предмети и покренуваат постапки пред судството. Судиите мора да бидат избрани надвор од пипците на контрола на политичарите и политичките партии. Само на тој начин ќе се случат реформи во судството. И тоа не е доволно. Тоа не се прави само со закони, со членови и со не знам какви ли не букви. Тоа, меѓу другото, се прави и со примери на политичарите и на сите влијателни луѓе во обшеството. Оти нема доволно закони што тоа може да го решат. Јас верувам во тоа и сум среќен што Конгресот на мојата партија усвои вакви механизми на реформи во судството. Благодарам.